Се наоѓаме на една од локациите во центарот на градот, каде проблемот со паркинг просторот е повеќе од очигледен, особено во ваков вторничен пазарен ден во Битола. Со реализацијата на проектот Зонско паркирање, кој како решение се применува на секаде во светот, од Африка па се до Алјаска, ваквиот метеж во Битола многу скоро ќе стане минато. Се работи за технички зафат, кој локалната власт на ВМРО-ДПМН е, го спроведува во рамките на пошироката сообраќајна студија, изработена од независни и од врвни стручњаци од Техничкиот факултет во Битола. Секој обид ова да се обезвредни или да се оспори, не може да биде оправдан никако поинаку, освен како нечија пуста желба за добивање политички поени.